следува актуел, ова се насловите. Во последните денови од истекувањето на рокот, зголемен бројот на граѓани кои поднеле барање за биометриска возачка дозвола. Партиската и етничката припадност, најчести причини за дискриминација во институциите на централната и локалните власти. Познавањето на собствениот јазик, неговата лексика, граматика и правилна употреба се предуслов за изучување на странските јазици. Денеска е Европски ден на јазиците.